И викаш доктор си, а? Да. А женет си, не те питав? Не. Па што си бе у депресија? Ти ем не си женет, ем доктор, и сега викаш у депресија. Па голема работа. Си спиел, со си легнал со пациентка, си имал однос. Голема работа. Тоа уопште не е причина, бе, да бидеш у депресија, бе, колега. А не, бе, што, абе, ти? Мислам, јас сум психијатре, какви се мене доваѓаат овдека. И ги разбирам, има луѓе што има основа за депресија, некои болести, некои други последици, меѓутим ова, па ти на крај на краиштата, па ти со пациентка. Што да ти, абе ти види се како да ти утешна реч да ти кажам, мислам вака. Не си женет. Немаш некоја озбилно? Не, нема. Па, значи, ти нема кој да ти замера, ти не си изневерил никого. Па, нема го. Тоа било една вечер, голема работа се, не знам што се. Па и да не ја сакаш, што се дешава, ти денеска ти, па не, ја не знам доктор на кој што не му се тоа десило. Па ти, еве, па ти, па ја еве као психијатар, па ќе дојдат тука, па ја тој има нагоба етика, осеќа, меѓутим, често се дешава, па то нема доктор, бе, на кој што не му се десило, па ти. Уопште нема потреба да бидеш у депресија. Така да тие варијанти, тоа секс за една вечер, колега, уопште да не те загрижува. Мислам. Абе, колега, све е тоа у реду, ама јас сум ветеринар, бе. Ветеринар си? Па добро, можда не ти е трудна девојката.